ايه سفر؟ ديريكتورة فوبيلت سينا بعد مولم سينا بعد بعد كم؟ بدعب بعرف بونيدو عن اليودم شو؟ متلعب بونيدو عن اليزامينو با كوي ياس بتلعب فودم لي ده هو ده تا ايه كوغا ميجدو سورتش؟ بونيدو عن روتك كوغا سورتش؟ اكو بس فراكم ده 17 Това значи за... У петок се вракам, одно. У петок, добро. Да. Окей. Вака, значи, проверив кај владце, од втората, од тони 840 000 новите, веќе има стигнато повеќе од 100 000. Веќе стигнат... Повеќе од толку? 100 000 и така нешто. Тоа е малце. Тоа беше во петокот, меѓутоа сега денеска не знам, затоа што стигаат, он вика постојано стигнуваат пари. Имам ја пропуштен позив од Сабајле, од нисак и ги барам на видено кај таа работа. Кажете ми, они прашуваат, дали веќе и третиот да го пратат или не? Ајде, нека почекаа денеска утро, важи? Добро, ама вие да ми кажете пред да одам, за да знам што да му кажа. Ќе ти кажам обовезно, ќе се слушаме на телефон. Добро, во ред. Благодарам.